Според општиот колективен договор за приватниот сектор од областта на стопанството, во случај на смрт на работник на неговото семејство се исплатува надоместок во висина од три основици за пресметување на надоместоците на работниците. Основицата представува просечна месечна нето плата по работник во Република Северна Македонија, исплатена во последните три месеци.